Краевски, кој за великденските празници од вечерва, па и натаму ќе биде воспенена Пресвета Богородица. Во знакот на Великден, великденските пости на македонските политичари спрема мојот професор. Некако се е така, се совпадна. Почитувани слушатели, војната на политичките црни и бели фигури да почне во времето кога религиозните чувства налагаа мир, спокојство и длабок подвиг. Пости се пред Великден, а ваму политичка војна во Македонија. Пиуните гинат затоа што со топовско месо коњите тегнат товарат муниција што на големо се складираат, а топовите пукаат ли пукаат. Секој ден разни портпароли, лигуши, партиски специјалисти и други бесни глисти удираат по противникот. Почитувани слушатели, да сте во близина и да ги видите суратите на едните и другите во недела, во соборниот храм ќе бидат кисели, а не осветлени и радосни. Ќе запалат свеќа и доколку се вистински христијани, ќе треба да се помолат дури за своите политички непријатели. Отикажано е, запишано е, само оно што се моли и за непријателите, вистински се моли. Замислете ја таа слика, почитувани слушатели, во соборниот храм во Скопје. Цело ВМРО ДПМН е мрмори молитва за грешните браќа од СДСМ, а цело СДСМ се моли за грешниците од ВМРО ДПМН. Е поради ваквите искрени ставови си создавам непријатели цел живот. Не можам да изражам да не го кажам она што сите го знаат, а тоа е очигледно обележие на немудар човек како мене. Таков сум ви јас, ама не се давам. Иако знам дека знаењето е кршливо, како е египетско стакло, а не знаењето цврсто, и продолжувам понатаму. Може би, еднаш ќе научам како треба во животот. Свиркај си и прави се наудрен. Пий си каве, пий си тутун и јазното само ќе ти дојди дома. Ако едните те прашаат што мислиш за нив, кажи им се на љубаво. Ако другите те прашаат што мислиш за нив, и ним кажи им се на љубаво. Ниједна власт не се критикува. Тоа е јасно. Власта не сака огледало, освен такво што разобувава. И затоа, ако сакаш да имаш пари, ќе внимаваш што зборуваш пред нив, ама пред изборието ти е чуден феномен. Тоа е време кога сите се на власт и никој не е. Со други зборови, не знаеш кој ќе ти стане власт и владетел, па не знаеш ни кому да ласкаш, никому да критикуваш. Така некому си, некако се резонираат оние што играат неизменично на две карти, а што народот популарно ги нарекува лигуши и полжави. Но треба да се разликува и политички лигуши од критички расположени интелектуалци. Лигушот и мачар од две страни, од две мајки цица, критички расположениот интелектуалец им кажува и на едните и на другите во очи, што не им чини, па трпи зијан и од двете страни. Не е исто да имаш ќар од двете страни и да трпиш зијан од двете страни. Размислете, почитувани слушатели. Така, кога сега некој би бил лигуш, би требало да има да им исцица на ВМРО ДПМН со комплименти 1 милион евра, а потем, ако намириса дека ќе паѓаат, да почне да фрла дрвја и камења по нив. И ниту збор да не каже за она што добро го направиле покрај лошото, кое секогаш проклето прво се гледа. Знаете вие. Затоа и јас сакам онаа слика од почетокот во соборниот храм. Цело ВМРО ДПМН се моли за СДСМ и цело СДСМ се моли за ВМРО ДПМН. Ама попусто е тоа. Таквата опција нема. Тоа е фикција, тоа е замислено. Ова е народ што пости, ама што не знае да каже прости. Во смисла што велиме ние проштевај, вулгарности, клевети, и кај едните, и кај другите, и кај третите. Обшта инфлација на некултура и дефлација на елементарна пристојност. Говор на омраза, смрт за овие, смрт за оние, нацистички пресметки со различниот, реторика на работи од пцости. Од каде излезе ли ова? Од кои агли на нашето македонско општество? Сиот тој примитивизам во земја која дури и до грамаджиите и земјоделците сега имаат универзитетски дипломи. И пробај ти во таа тепачка да бидеш нечи свој објективен и прав човек. Еве што вели Библијата за вакви ситуации. Ниеден слуга не може да им служи на двајца господари. Зашто? Или едниот ќе го замрази, а другиот ќе го засака. Или ниедниот ќе му угоди, а на другиот ќе го презреме. Не можете да му служите на Бога и на лукавиот лигуш. А слушнете го и ова.
Кој не е со мене, тој е против мене, и кој не собира со мене, тој растура. Сите што помислија дека им се опраќа некој политички лидер се лажат. Тоа се зборови на Исус Христос, кој бара непоколеблива вера од своите ученици, апостолите. Тоа што нашите политичари, и односно моќници, посакаа да станат богови во изминатите 20-тина години, па главно двете партиски војски, навистина се однесуваат според логиката. Кој не е со мене, тој е против мене. Тоа се само митски говори дека врз идеолошките односи се проектирани митските односи за отецот и безусловната послушност кон него. Политичарите сакаат да бидат богови, почитувани слушатели. Затоа денес секој од нас што нешто пишува или зборува, пее по комуникацијските јази на општеството, новинари, умитници, политичари, естрадници, и со тоа учествува во креирањето на јавното мислење, треба на глас да ја каже оваа заклетва. Јас не сум ничи слуга, не сум лигуш, но не сум ни ничи господар. Не слугувам никому освен на вистината, која мене ми изгледа вистинито и јавно и ја сообщувам. Кој не е со мене, не е против мене, оти сум согрешлив човек, а не безгрешен Бог. Ова нека биде заклетва за секој што сака да остане слободен човек. За многу години, почитувани слушатели, великденските празници. Избор 2 за времето.